со 70 сантиметри снег, сонце и ниски температури. Попова шапка е идеална за љубителите на скијачките спортови. Оваа сезона овој зимско туристички центар е доста посетен. Секојдневно, особено за викендите, голем број посетители скијаат или бордаат на патеките, а има и такви кои на надморска висина од околу 1700 метри го пијат своето прво утринско кафе. Освен туристи од земјава, Шапка е омилена дестинација и за странците. Тие се воодушевени од убавините кои ги нуди Шар планина, особено во зимскиот период. My name is Fatmir, I'm coming from Pristina. I usually like this place and we come almost each year. Јас се викам Фатмир и доаѓам од Приштина. Ми се допаѓа Попова шапка и доаѓаме речиси секоја година. За жал не можам да останам повеќе. Обично тука сум 2 или 3 дена. Доаѓаме кога имаме продолжен викенд или кога децата не се на училиште. Да бидам искрен, тука ми се допаѓа. Особено снегот е совршен за скијање. Само треба да има повеќе ски лифтови, затоа што за викендите има многу гужва. I am Hannah. I came from Czech Republic. I am here first time and I really like it. Јас се викам Хана и доаѓам од Република Чешка. Тука сум првпат и многу ми се допаѓа. Прекрасно е. Снегот, природата, луѓето. Денеска најдобро е сончевото време. Sun today. Sunshine. It's the best. Од Скопје доаѓаме, често доаѓаме на Попова шапка, искрено, да бевме од тетово, секој ден ќе доаѓаме, вака еднаш неделно доволно ни е. И како ми се допаѓа Попова шапка, условите кои што ги нуди? Па, мислам, нека условите се повеќе од одлични, зависи кој што бара се, мислам. Од деца за учење, за скијање, до професионални скијачи, до скијачи што сакаат турно, нели, и се останато, мислам, дека ги нуди основните услови и малце повеќе од тоа, сега да не навлагаме у проблемите кои се што се, како се има ситници, нели? Некако, ама за убаво да си помине, човек малку треба, така да, не, тоа е тоа. На Попова шапка доаѓаат организирани групи посетители, како и ученици на еднодневна или повеќедневна екскурзија. Село Селце, 4 километри од Тетово, организиравме добро, со автобуси доаѓавме, поминавме многу добро. Само Боже може ова природа да ја даде. Скопјанецот Томас Дабаловски од Скијачката Федерација на Македонија, кој се занимава професионално со сноубординг, смета дека Попова шапка нуди одлични услови за скијачките спортови, но дека културата на посетителите е на ниско ниво. Според него треба да се продолжи и традицијата на одржување куп. Условите на шапка се одлични, но не се одржуваат, не се вложува и нема никаков фидбек за нас посетителите. Голем проблем е културата на сите посетители кои се на скијачкиот терен, бидејќи се доста необразовани за како, што и каде може да функционира тоа што го прават. Како, например, што се санките, сноубордите и скиите не може да бидат на едно место првично, мора тоа да биде поделено на различни, на различни места. За скијањето се знае дека порано имало некоја светски куп на Попова шапка и дека има услови тоа да се повтори пак, но никој не вложува труд да се случи тоа или па да се потруди некаков куп. Не мора да е од ФИС, тоа е International Ski Федерација, туку чисто државата да направат некој национален надпревар или пак меѓу училиштата како first class на децата да видат дека постои скијањето, дека имаат шанса да пробаат да скијаат, па понатака да одлучат и самите они дали им се допаѓа овој спорт или не. Нуди убави услови бидејќи се шапка е масив планина, не е врв. Инаку премиерот Зоран Заев неодамна истакна дека во тек е изработка на физибилити студија, која ќе даде одговор на прашањата како правилно да се искористат скијачките капацитети без да се наруши природната убавина на овој дел од земјата. Институциите повеќе да се ангажираат за намалување на загаденоста на воздухот, а граѓаните да соработуваат и да ја подигнат еколошката свест.
Ова беше еден од главните заклучоци на денешната конференција што се одржа во Гостивар во рамки на проектот «Каков воздух сакаме». Пред присутните беа промовирани брошури и друг промотивен материјал со информации за изворите на загадување, важноста од рециклажа на сметот, како и начините на кои секој поединец може да придонесе за почист воздух. Проектот, кој траеше 4 месеци, се спроведе со финансиска поддршка на Министерството за надворешни работи на Германија. На конференцијата денес се обрати германскиот амбасадор Томас Герберих. Интеграциите во НАТО и ЕУ носат многу предизвици, а квалитетот на воздухот е еден од нив. Тоа е проблем на кој мора сите заедно да работите. Неопходно е институциите да покажат поголема ангажираност, а граѓаните повисока еколошка свест. Во овој проект во Гостивар беа вклучени граѓански здруженија, ученици и институции и ние сме задоволни од сработеното и од резултатите. Ќе продолжиме и понатаму да поддржуваме вакви активности. Податоците и препораките кои што произлегува од овој проект во голема мера ќе помогнат во изработувањето на локалниот стратешки план за животна средина, што го подготвува Општина Гостивар. Во рамки на проектот «Каков воздух сакаме» во 8 училишта на подрачјето на Гостиварската Општина ќе бидат поставени посебни канти за рециклирање на отпад. Предлогот на движењето антикоцкање објектите каде се приредуваат игри на среќа да бидат оддалечени најмалку 3 километри од урбаните средини наидува на се поголема поддршка од академската заедница. Од правниот факултет при Тетовскиот универзитет, каде денеска се одржа дебата на тема казино и обложувалници, рекоа дека игрите на среќа треба да бидат што подалеку од младите, затоа што таму каде што има коцкање, има и други пороци. На правниот факултет во Универзитетот во Тетово ќе се одржи научна дебата околу законот за играта на среќата. Ние знаеме дека во нашето општество имаме огромен број на казина и спортски кладилници и ние го поздравуваме иницијативата на движењето против казина, против овие игрите на среќа. Како правен факултет стоиме на располагање да им помогнеме на движењето за околу создавање на правни норми, околу формулирање на законски прописи, подзаконски акти, све што ќе им биде потребно, тука сме, нашите врати се отворени, така да движењето ќе им помогнеме за да ја спречиме ова социопатолошка појава. Само 20 години беше една табу тема казината и спортските кладеници во нашето општество. Денеска немаме место кај што нема казино. Можеме да видиме дека во централниот дел на градот има огромен број казина и според нашите сознанија има повеќе од 37 само во Тетово, што на вистина влие многу негативно за тоа што младите и учениците и сите други се надофати и може да бегат и тоа влие многу негативно за особено за младинците и за учениците. Што се случува таму негативни појави пресечно? Па кај што се казиното, тука се обично и оружјето, тука е дрогата, тука е и проституцијата, тука се сите социопатолошки појави и затоа се ние сме собрале денеска тука како да им се помогне на општеството и да им предлагаме на собранието нови законски решенија кои што ќе придонесуваат кон подобрување на оваа сфера. Да, ние се согласуваме со законското решение што го предлага движењето да биде 3 километри надворот градот. Дека на правниот факултет при Тетовскиот универзитет, од движењето антикоцкање велат дека досега остварили средби со сите лидери на политичките партии, кои им дале поддршка на нивниот предлог околу новиот закон за игри на среќа. Наше мото е од зборови на дела. Денешната дебата ќе биде една силна порака до влада дека овој фактички барањето од
Движењето антикоцкање е поддржано од едно свето место каде што сме денеска, значи треба сериозно да се земат овие пораки, дека треба да се направи нешто и тие игри на среќа да се одалечат 3 километри надвор од населени места. Се надеваме дека тоа ќе се прифати, се надеваме дека пораката ќе стигне до владата и се надеваме дека ќе имат предвид дека позади нас стојат народот и институциите и ова свето место, ова институција што е од голем значај. Точен датум уште немаме заради X причини што знаеме што се случува со некои измени, така што навреме ќе бидете информирани. Истакна Джемил Абдиу од Движењето антикоцкање. За новиот предлог закон за игри на среќа, наскоро треба да започне комисиска расправа, а потоа истиот треба да се изгласа во собранието. Днеска имаме разни точки. Еден од тие се финалните рапорти на ЈКП. Исто така имаме назначување на одборите на ЈКП, имаме кварталниот извештај. Исто така имаме и точки од урбанизам што се за легализација на објектите. Имаш дискусија околу спортски клубови, како се финансираат? Секако, како и секоја седница, советниците имаат право да прашат значи одговорните лица во секторите. Значи овој пат имавме прашања во врска с кај се трошени парите во врска со спортот, објектите, спортските објекти, односно кај се, до кај се, значи како се изградени така натаму и тоа. Вчера околу 7 часот и 30 минути во Тетово полициски службеници на СВР Тетово го лишиле од слобода РЛ, 45 годишник од Тетово, осуден на казна затвор од 2 години и 6 месеци за сторено кривично дело, неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги, психотропни субстанции и прекурсори, покусот од задржување во полициската станица Тетово. Тој бил преведен на казнено по правната установа Дризова во Скопје за издржување на затворска казна. Вчера пак околу 17 часот на улица Мурат Бафтијари во Тетово, бил лишен од слобода ЕИ, 39 годишник од Тетово. При преглед кај него, полициски службеници пронашли одзеле хероин. Тетовецот ЕИ бил задржан во полициската станица Тетово и по целосно документирање на случајот, против него ќе биде поднесен соодветен поднесок. 37 годишниот БГ од Тетово вчера пријавил измама од 36 годишна тетовка АА, која не му на негов колега, му ветила дека за 4 недели ќе му обезбедила работни визи за Германија. Заветеното тие ги дале патните исправи по 270 евра, но набрзо потоа, повеќе не им се јавувала, им станало јасно дека се измамени. Се преземаат мерки за целосно расчистување на случајот. Дванаесетгодишно девојче со серебрална парализа и мускулна дистрофија почина денеска на клиниката за детски болести од компликација од грип. Ова денеска го потврди доктор Владимир Микич, епидемиолог од Институтот за јавно здравје. Детето пред 4 дена било примено на клиника. Ова е четврти смртен случај од компликација од грип од Институтот за јавно здравје. Информира дека изминатата недела починал 86-годишен човек од Скопје, кој бил хоспитализиран на клиниката за инфективни болести и фербилни состојби. Кај починатото лице не било утврдено присуство на коморбидитети. Се работи за пациент на 12 годишна возраст со предходни коморбидитети, односно дете кој што имало вродена мускулна дистрофија и церебрална парализа. Значи една од оние ситуации каде што имаме деца со хронични заболувања и е пријавено од детската клиника. Таму било 24-ти на интензивна нега, меѓутоа за жал подлегнало на компликации. Очекуваме оваа и следната недела да се одржи одредена повисока активност на грипот и потоа очекуваме секако доколку останат временските прилики какви што се, да се намали интензитетот. Денеска во Тетово преовладуваше сончево со мала локална облачност.
дуваше слаб думерен ветер од северозападен правец, кој вдолуш по Вардаријето повремено се засилуваше. Температурата се движеше од минус 6 до 6 степени Целзиусови. Времето утре ќе биде претежно сончево, а попладне облачноста делумно ќе се зголемува. Ќе дува слаб до умерен ветер од северозападен правец. Температурата ќе се движи од минус 2 до 16 степени Целзиусови.